500 најдобри студенти од Универзитетот Гоце Делчев ќе добиваат стипендија во висина на нивната партиципација. Денес проректорот за наука на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев, информираше дека овој фонд за стипендирање на студентите се формира како резултат на долгогодишната соработка со бизнис секторот, кој ќе помага во обезбедување на средствата за стипендирање на студентите на УГД. Нашата темелна опредба на тоа да бизнис седниците влезе во универзитетот со поголем обем и со поголемо, да кажеме, влијание во нашите студиски програми во делот на тоа да комуницира со нашиот завршен кадар и студентите. Денеска го објавуваме формирањето на фондот за стипендирање на студенти со поддршка од бизнис седниците. Значи, оваа активност која универзитетот подолго време ја да кажеме разработува како активност, е да дојде времето во почетокот на 2015-2016 година учебната да почнеме со првата транша на делување на стипендии на нашите студенти со поддршка на бизнис заедниците. Значи, тоа е фонд кој го во потполност финансира бизнис секторот во Република Македонија, сега за сега, а веројатно во некоја наредна прилика сигурно и поврзување со бизнис секторот од странство поради нашето поголем вклучување во меѓународните програми и меѓународната размена на трудот. Значи, сакаме да најавиме дека во текот на зимскиот семестар 2015-2016 година фондот ќе распиша 300 стипендии за студенти на УГД, и во текот на летниот семестар уште 200 стипендии. Значи, тоа е таргет на УГД во оваа година, во оваа учебна година од 500 стипендии кои ќе бидат дадени на студентите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, и тоа на најдобро. Критериумите за добивање на стипендиите ќе бидат разработени дополнително, но можност за стипендирање ќе имаат само оние студенти кои се во втората или над втората година од своето студирање. Со овие стипендии нема да бидат таргетирани студентите од прва година, затоа што тие целосно не се влезени во универзитетот и затоа што како дел од критериумите ќе биде успехот постигнат на факултетот при Универзитетот Гоце Делчев. Студентите го истакнаа задоволството и благодарноста од овој потек на УГД. Од поглед на студентите, односно од нашата студентска организација, сакам да поздравам оваа иницијатива на Универзитетот Гоце Делчев за формирање на фондот на стипендирање. Тоа за нас значи еден огромен мотив, една огромна створање на една огромна конкуренција меѓу студентите, се со цел да се подобри успехот и квалитетот на студирањето. Значи, со самото тоа, со доделување на 500 стипендии, тоа е една огромна бројка, кој во студиската 2015-2016 година ќе го олесни начинот, односно текот на студирањето на 500 студенти од нашиот универзитет. Со самото тоа што се воведува стипендирање на студентите, по автоматизм се подобрува и квалитетот на студирање, односно студентите се многу повеќе мотивирани со тоа што може да добијат и финансиски средства во текот на нивните студии. Исто така користам приликата да упатаме огромна благодарност со страна на студентската организација до Универзитетот Гоце Делчев и сите компании кои се вклучени од бизнес секторот кои секако ќе го финансираат овој фонд за стипендирање. Конкурсот ќе биде распишан со почетокот на учебната 2015-2016 година и планирано е овој конкурс да се распишува редовно. Следната фаза на овој проект е фондот за стипендирање да влезе во преговори со бизнис заедницата, кога тие ќе стипендираат и студенти на месечна основа.